Благодарам, почитувана председателке. Мојата процедурална забелешка се однесува на член 92, став 1 од деловникот, согласно кој председателот на собранието, во случајов вие, почитувана како председател на комисијава, ќе го опомене пратеникот ако со своето однесување, со земање збор кога председателот не му дал збор, со упаѓање во збор на говорник или со слична постапка, го нарушува редот на седницата. Колешката Благица Ласовска неколку пати беше прекинувана со дофрлување од страна, а вие тоа го дозволивте. Затоа, почитувана председателке, ве замолувам во иднина да се држите до одредбите од деловникот и да го одржувате редот во салава. Нам не е јасно зошто беа дофрлувањата, затоа што сте против јавна расправа, но колку и да одбегнувате, ние ќе инсистираме затоа што мораме на нашите деца да им обезбедиме квалитетно образование. А тоа е возможно само со заедничка широка дебата со сите стручни лица и експерти од областа. Сите експерти, значи, без исклучок. Ние бараме јавна расправа затоа што не смееме и нема да дозволиме министерот да има врховна власт и со образованието да прави што сака, кога сака, да укинува предмети како кога ќе му текне. Јавна расправа е потребна затоа што образованието постои заради општеството. Овде сме за да го подобруваме квалитетот на образованието, а тоа е возможно само со соработка, креативност, критичко размислување и комуникација. 82% од наставниците во основно образование сметаат дека основното образование во Македонија не е добро и дека е неопходна реформа. Ама со зла намера не се создаваат добри реформи и неспособноста нема да создаде реформи. Бришење предмети од наставна програма е крајно апсурдно и неприфатливо, посебно за предмет како што е историјата, и тоа во време кога македонскиот јазик, македонската историја и македонскиот идентитет се оспоруваат токму заради вас и вашата отуѓеност од македонизмот, македонските корени и се што значи Македонија. Токму затоа бараме јавна расправа на која искрено се надеваме дека ќе надвладее разумот, свеста за македонскиот идентитет и чувството за припадност кон Македонија. Ви благодарам.